Кочани веќе неколку дена диши со полни гради. Грејната сезона е завршена и домашните оџаци веќе не трујат. Прилика за чист воздух која граѓаните ја чекаат уште од есента. Почист е за разлика од претходно што беше. Да, подругајаче, подругајаче се дише. Па, моментално можеме да кажеме дека има подобрување. Воздухот е подобар, мислам. Чисто, сѐ е почисто него животот. Добар е, добар. Јас сум тука 70 години, сѐ е така и било и полошо, па е чист било. Ништо, никој не е заболел, ништо. Сѐ е тоа камуфлажа, да ти кажам почисто. Подобро е. Да, и сами гледате. Дека сега со воздухот во Кочани е сѐ поинаку, потврдуваат и од невладината Грин. Ситуацијата со аерозагадувањето во Кочани е значително подобрена. Квалитетот на воздухот е на повисоко ниво, тоа можеме да го видиме и според графиконите на државните мерни станици. Она што граѓаните го чувствуваат го заверува и мерењето на пунктот, каде што во последните седум дена ПМ честичките просечно се во нормалата. Овие потврди се најважната работа за Кочанчани и нивното здравје, бидејќи од сега тие може да бидат сигурни дека главно потенцираниот нивни загадувач Пејпер Мил повеќе не е тоа. Еве зошто. Па, со задоволство можам да кажам дека сме екстремно задоволни од новиот филтер, затоа мислам дека, еве, и сами може да видите камерата после нека го фати оџакот, дека скоро да не се ни приметува дека работи нашата котлара, која веќе трети ден, еве, работи. Согласно законот, значи, ние имаме сега 15 дена пробен период да го наштелуваме новиот филтер и во тој период ќе повикаме светски призната лабораторија, мислам дека се работи за една швајцарска лабораторија, да дојде да изврши мерења и се надеваме, не се надеваме, него сме убедени дека овој пат мерењата ќе бидат, ќе издоволат и најригорозните европски стандарди, што значи ќе паднат повеќе од три пати, може четири пати под дозволените граници. Се работи за ракавен вреќест филтер со 112 комори. Сите здруженија кои имаат некои резерви, слободно нека дојдат, нека ме побарат, ќе ги одведам да видат што е инвестирано. Додека филтерот, еве, пети ден веќе, слободно снимајте го, веќе како да не работи. Со рестартирањето на Пејпер Мил, според барањата на надлежните и очекувањата, задоволството и победа може да прогласат сите. Граѓаните се изборија за здравје, невладините ја оправдаа својата мисија, а Пејпер Мил ја продолжува работата со целата одговорност, освен чиста средина, да обезбедува и егзистенција за 120-те вработени.